Во пресрет на велигденските и првомајските празници, голем број граѓани од општина Кочани ќе ги искористат деновите од празниците за патување во државата, па и надвор од неа. Туристичките агенции веќе одамна излегоа со интересни поволни понуди за патување на неколку атрактивни туристички дестинации, како што се соседните земји Грција и Бугарија. Туристичката агенција Автоатом, како и секоја година, и оваа година организира екскурзии, аранжмани фактички за првомајските празници и за велигденските празници. Најпосетувани дестинации и најбарани дестинации се Бугарија, Грција, за млади имаме у Калитеа и Паралија. Цените се околу 2500 денари, тоа се две ноќевања со превоз. Други дестинации се Барселона, Виена, Прага, Будимпешта и секаде у Европа. Инаку, во анкетата што ја направивме денеска помеѓу граѓаните на Кочани, голем е бројот на оние кои велигденските и првомајските празници ќе ги поминат на традиционален начин, со семејството и пријателите на некои од нашите етнички места со традиционалната македонска скара. Како и да е, продолжениот празничен викенд сите граѓани го чекаат со нетрпение за да се одморат и релаксираат од секојдневните обврски.